Преку обуки пред се во областа на дигиталните техники, младите да се реализираат самите себе е целта на Општина Штип. Се работи на проект преку кој се дава можност на младите лица од општината кои се без работа да инвестираат во себе, да се развијат со цел да продолжат да работат и егзистираат во своето родно место. Ова е само една од активностите кои се преземаат од страна на локалната самоуправа со цел да се задржат младите во државата, да развијат сопствен бизнис и да не заминуваат на работа во Хрватска, Германија, Италија и слично. Штип е доста перспективен град, по бројките кои што ги добиваме од Агенцијата за вработување, многу се ниски стапките на невработени лица. Значи, јас сметам дека младите би требало малку повеќе да бидат посветени на развој на сопствени бизниси, заради тоа што секоја нова идеја, доколку добро се развие, дефинитивно ќе добие успешна реализација, што значи дека ние веќе имаме и еден концепт за проект со кој што сите оние млади кои што или немаат работа, или би сакале да се реализираат во друга област, да ги насочиме, да им овозможиме обука и да се надеваме дека ќе може да се реализираат пред се во областа на дигиталните технологии. Во изминатиот период се работеше и на реконструкција и обнова, како и создавање нови локации со уредување на спортски и детски содржини. Шорова Ангелова посочува дека се работи и за најмалите во градот, бидејќи здравите навики и љубовта кон родното место се создаваат од мали нозе. Целта на ваквите проекти е да ги извадиме децата од нивните домови, да ги тргнеме од мобилните телефони и да ги мотивираме да учествуваат во што поголем број на социјални активности и за да ја постигнеме таа цел, ни беше јасно дека мора да ги обновиме сите спортски и детски содржини во нашиот град, заради тоа што децата од нашиот град заслужуваат да имаат уреден и убав простор, независно во која населба и во кој дел од градот живеат. Тоа е очигледно дека го правиме доста посветено, заради тоа што и во најпериферните населби во градот веќе имаме нови игралишта, нови содржини со кои што на децата и на младите им го разубавуваме нивниот живот. Во склоп на ова се упати апел да се чува она што се создава, со цел да може да се користи подолго време.